Семејна расправија со трагичен исход. Син пред очите на мајка си и останатите членови на семејството со нож го нападнал таткото по караница во семејниот дом. За понеколку минути тој да им подлегне на повредите во дворот на клиничкиот центар Мајка Тереза. Причините за недоразбирањето и мотивот за убиството на 24-годишникот засека остануваа непознати. Нивните соседи и членови од семејството кои што камерата на Канал 5 ги забележа пред местото на случката не сакаа да дадат изјава, но зад камерата велат дека на трагичниот настан му претходела жолчна расправа. Тешко повредениот 55-годишен татко тргнал пеш кон клиничкиот центар во обид да си го спаси животот, а тоа јасно го покажуваат трагите од крв кои се простираат од местото на случката па се до влезот на клиничкиот центар, каде што повредениот кој обилно крварел паднал во бесознание. Смртта констатирале нешто по 23 часот. Трагите од крв точно го покажуваат местото на кое вчера пред полноќ починал 55-годишникот, откако во семејна расправија синот му нанел неколку бодни рани со нож. Од Министерството за внатрешни работи потврдија дека е пронајден ножот со кој синот го извршил убиството. Момчето е приведено и веќе е во притвор, а се утврдуваат точните мотиви за трагичниот настан. Синоќа е приведено лицето Д, 24 години, затоа што околу 23 часот и 15 минути на улица Бигла со неколку убодни рани го усмртил неговиот татко со 55 години. Лицето е приведено и однесено во полициска станица и во моментов се работи на расчистување и документирање на случајот, пошто со кривичната пријава ќе биде предадена на основниот јавен обвинител. Денеска против 24-годишникот кој е лишен од слобода ќе се поднесе кривична пријава за убиство и ќе биде изведен пред судија на претходна постапка во кривичниот суд.